кои медиуми ја прават најголемата хистерија да не дојде до решавање на македонско-бугарскиот спор? То се медиумите под контрола на Виктор Орбан. То се тие гулаш медиуми финансирани од Виктор Орбан. Тие прават се и ја создаваат хистеријата да не биде решен македонско-бугарскиот проблем. Дали намерно дава инструкции и смерници медиумите финансирани од унгарски пари да создаваат хистерија за нерешавање на македонско-бугарското прашање? Очигледно е. Тоа секој кој гледа, кој анализира, му е јасно дека медиумите кои се финансирани од Виктор Орбан ја создаваат таа хистерија да не биде решен македонско-бугарскиот проблем. Зошто? Бидејќи за тоа вето, како што ви кажа, стои Руската Федерација и руските геополитички интереси на Балканскиот полуостров. Како Бугарската комунистичка партија учествува во процесот на кодификација на македонската нација. Тезата, коминтерната дека ја формира да се вратиме на Македонија. Да. Како може да ја формира коминтерната ако Ѓорги Димитров е звезда на коминтерната? Значи, кога бугарското влијание, кога нашиот Шаторов е на многу повисоко рамниште во коминтерната, а Шаторов оди да се бори со бугарските партизани, загинува Пазарџик 40. Конференцијата, земската конференција, единствено Шаторов му се спротивставува на Тито. Нема друг. 1940 година. Учеството на Бугарската комунистичка партија во кодифицирањето на македонската нација. Втор пат го значи, можам да ви кажам и примери. Како може да биде кодифицирана нација? Идејата за Македонија си трае. Меѓутоа, таа нација треба да има веќе идентитетски црти, треба да има јазик, треба да има литература, треба да има историја, треба да има приказка, така? Сега, како се случува тоа? Да им објасниме гледачите, да не разберат погрешно. Кога се кодифицира македонски јазик со Блаже Коневски. Така. Не само таму имало 7-8 професори. Да, меѓутоа нели персонификација. И Венко Марковски учествува во тоа. Така е. Тоа не значи дека не постои јазик. Да, точно тоа сакам. Формирана е држава, нормиран е јазикот, направена е граматиката и се вели дека е кодификација, но тоа не значи дека јазикот не постои претходно. Имаме еден обид од Крсте Петков Мисирков со книгата. Говориме за нација како политичка творба. Како политичка творба, така е, да. Претходно народи. Така е, точно е така. Имаме еден обид од Крсто Петков Мисирков 1903 година со книгата за македонски работи, кај што тој предлага нешто што треба да биде македонска нација. Нели, тој бара да се формира македонски мирет, што значи македонска нација според денешните стандарди. Меѓутоа, што е интересното, кога Крсто Петков Мисирков ја пишува таа книга 1903 година, ни еден друг македонски интелектуалец не му ја поддржува идејата. Ниту еден револуционер. Живи се сите тие, Даме, Ѓорче, никој, нема ни еден што ја поддржува идејата. Дури Даме Груев го осудува на смрт, затоа што во Битолски, во неговиот район му е. Го осудува на смрт и Крсте Петков Мисирков бега. Значи, таа идеја практично тогаш на некој начин умира. Сега, доаѓаме после меѓу двете светски војни. Имаме нова ситуација, нови трагедии, Балкански војни, Прва светска војна. Целата приказна за кодификацијата на македонската нација е од Бугарската комунистичка партија. Таткото на Бугарската социјалистичка партија Димитар Благоев во еден говор во парламентот 21-22 година вели јас сум словен од Македонија. И тоа е на некој начин првото, така како да кажам, декларирање во таа насока. 24 година се формира ВМРО Обединета. ВМРО Обединета, ако ги гледате документите на ВМРО Обединета и изјавите на нивните политичари, тие исто така, значи, зборуваат за бугари во Македонија. Меѓутоа, се повеќе и повеќе во нивните весници, во нивните настапи се употребува зборот македонски народ, нема веќе бугарски народ, туку македонски народ се форсира до максимум. 31 година Коминтерната отвара една дискусија во рамките на Коминтерната за дали има потреба да се формираат нови нации во Европа и на таква дискусија. Тито Абер нема. Тито нема Абер. Тито го нема нигде. Никој не го знае. Значи, пазете, од меѓу двете светски војни, главни во Бугарската комунистичка, во Коминтерната се 20 бугари. Васил Коларов и Ѓорги Димитров. Прво е председател Васил Коларов, после е Ѓорги Димитров. Ѓорги Димитров е многу јака личност. Голема звезда. Крева востание 23-та, организира најголем атентат во Европа, приказната со растегот. Го измислува така наречениот формирање на национални фронтови. 30% од раководниот кадар
се бугарски комунисти во Коминтернат. Бугарите го удират соклето на формирање во наводници. На не можат... 28, 29, значи крајот на 20-тите, почеток на 30-тите години, масоните расправат за две држави, едната Македонија и втората Стара Србија или Косово. Так. И двете држави се формираат. Значи, големите структури, големите сили ги гледат процесите, не дека тие наредиле. Тука едноставно информациите од теренот доаѓаат и кажуваат дека тамо нешто ферментира, се случува. Сега, Васко. 31 година го распишува таа дискусија Коминтерната, 32 Бугарската комунистичка партија праќа известување на Коминтерната, заедно со ВМРО Обединета, дека има устови за формирање на македонска нација. Нашата партия гласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Пиринския край. И допусна като преподаватели голямо число македонски учители от Скопие, както и македонски книжари да разпространяват книжни на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася най-голема симпатия към обединението на македонския народ. Старо прегрешение първо на Българската комунистическа партия и лично на Георги Митров. Георги Митров, ако и да е по произход от Македония, той от Мехомия, от Разлог, баща му, обаче се свърза с тесни социалисти и изпада до голяма степен следва нихилизма на Димитър Благоев, също един човек от Македония. Димитър Благоев започва да говори за македонци. Края на септември, една от първите инструкции до българското политическо ръководство, той заявява: нашата партия в своя вестник трябва изрично да каже, че ние сме за македонска нация. Една от критиките му на 8-я пленум, това е в февруари 1945 година, казва: трябва изрично в резолюция да се казва, че ние сме за македонска нация и създаването на македонска държава като федерална единица в рамките на Югославия. От тук той до края на живота си ще следва и той е един основен проводник на македонизма. При него македонизмът се превръща в държавна политика и той е човека, който го провежда. Когато става разрива с Тито, пак Димитров е този, който заявява, че това беше грешка, но ние няма да отстъпим от политиката на македонизация, която до този момент е провеждана в Пиринска Македония. България трябва да бъде център на алтернативния просъветски македонизъм. И в България се инвестират много средства при правенето на македонската нация. С 46-та година преборявате до декември месец е скандално. Побоища, които и в Народното събрание се изнасят кървави ризи, отродяване. Никоя друга компартия, ама това е срамота, никоя друга компартия насилствено не отродява своя народ. На 6 юни 1946 година той има среща с Георги Димитров и там произнася следните думи: трябва да се работи за създаване на македонско национално съзнание в Пиринския край. Създаването на Народна република Македония в рамките на Федеративна Народна република Югославия е едно голямо историческо събитие. Македонският народ в своята основна част се оформя като самостоятелна свободна нация със своя собствена държавност. Задачата на Отечествения фронт и специално на партията на българските комунисти сега е да работят за издигането на националното самосъзнание на македонците от Пиринския край. До кметовете в околията. По нареждане на Главна дирекция на статистиката съобщете на всички преброители и контрольори и разгласете най-широко между населението, че в графа народност да се попълва македонец, македонка, с изключение на онези, които са дошли от България и временно живеят тук. 27 декември 1946. Подобни телеграми буквално валят в посока Южна България. Нареждането идва директно от Главна дирекция на статистиката.